текот на младинската размена развивме девет конкретни проекти кои подоцна ќе можат веднаш да се имплементираат, а со тоа ќе решаваат директни проблеми на терен, но исто така имавме различни интеркултурни активности, посета на Шарпланина како туристичка дестинација. Исто така правевме разни вежби преку кои младите луѓе се запознаа, но исто така ги подобрија своите вештини, а подоцна тие млади луѓе ќе можат полесно да работат во своите организации, односно да им помогнат на други луѓе да ги информираат за социјалното претприемништво, исто така да работат на подобрување на компетенциите на нивните врсници. Hello, I'm Elif from Turkey. Здраво, јас сум Елиф од Турција. Дојдов тука два дена пред започнување на проектот, го посетив градот и ми се допаѓа Македонија, бидејќи имаме иста или слична кујна со турската култура. Ова е мојот прво Еразмус Плюс искуство. Ова е мој прв проект, меѓутоа исто така и јас имам идеја за социјално претприемништво и така да тие две работи се комбинираат. My name is Paula. I come from Spain, and this was my seventh or eighth Erasmus Plus project. Здраво, јас сум Паула од Шпанија. Ова е мој седми проект, меѓутоа прв во Македонија и изненадена сум од природата тука. We learned about social entrepreneurship here, which was very useful because in the future I consider having maybe my own NGO or association organization. Тука учевме за социјално претприемништво, а јас во иднина сакам да креирам своја организација и беше доста интересно запознавање на луѓе од други држави и култури. Meeting people with other backgrounds, other cultures. So my name is Andrew. I'm Ukrainian. I came from Sweden, and I came to this project to learn more about social entrepreneurship. Јас сум Ендру, јас сум украинец, меѓутоа доаѓам од Шведска, дојдов тука за да научам за социјално претприемништво и потоа да ги имплементирам моите идеи. И исто така, бидејќи ова е интеркултурна размена, дојдов да научам за Македонија, за локалната култура.